За средината на август, штипскиот градоначалник Сашко Николов договара италијанско-македонски форум со претставници на текстилни компании од Штип и италијанскиот град Биела. Идејата е заедно со градоначалникот Клаудио на дискусијата беше да направиме форум каде што нашите текстилни компании ќе можат да се буквално судрат со нивната текстилна индустрија, компаниите од нивната текстилна индустрија и меѓусебно да си најдат начин на соработка. Двајцата градоначалници се надеваат дека форумот ќе ги поврзе заинтересираните компании за соработка, бидејќи интересите начелно им се совпаѓаат. Дискутиравме за економска соработка, посебно во текстилниот дел, во текстилната индустрија, каде што они имаат голема потреба од текстилни компании и веќе направивме почетна комуникација и веќе очекуваме во наредните месеци да имаме и конкретни соработки помеѓу општина Биела и општина Штип, каде што нашите текстилни компании ќе можат да пружат своја лоун услуга на нивната текстилна индустрија. Иницијативата на Николов за обезбедување работа на текстилниот сектор уште денес најде на поздрав од страна на текстилците. Оваа активност на градоначалникот е за поздравување и се надеваме дека со претставниците на италијанските компании не само да се видиме, туку и ќе се договориме. На текстилните фирми во Македонија и се потребни нови дестинации кои ќе обезбедат стабилна работа и егзистенција. Во меѓувреме, работа за текстилците се обидуваат да обезбедат и од текстилниот кластер, кој е дел од новиот балкански текстилен кластер, а во кој влегуваат компании од Македонија, Србија, Грција и Бугарија. Мислам дека, ете, овој проект исто така во функција на компаниите и членките и во функција на создавање на иден кадар за текстилната индустрија ќе биде користен за индустријата. Сите овие активности се интензивираат во напорите од септември текстилците да застанат на здрави нозе, да застанат отпуштањата, но и враќање на работници кои поради немање работа добија откази.